писателите, творците, тие пак на некој начин како да и прижелкуваат некогаш да бидат осамени, да бидат во изолација, бидејќи тогаш таа неприлика, тој неприличен однос со природата, со човекот и обратно човекот со природата и дава најмногу шанса и можност својата творечка потенција да ја стават во преден план или да биде најсилна. Оваа изолација на некој начин претставува и можност творците да се сретнат со себе си, всушност да ја измерат својата потенција и можноста се она што до тогаш и било како идеја да можат и да го изреализираат. Така да, изолацијата од секогаш претставувала дури и за оние творци номади, претставувала предизвик и тие кога требале да изартикулираат низ одредени форми, тие се изолирале и покрај тоа што се она што кај себе како инспирација го собирале во своето, како се вика, скитнички живот или во библиотеки.